Европскиот комесар за проширување Јоханес Хан денеска одржа говор пред српскиот парламент пред отпочнувањето на преговорите на Белград со Европската Унија во наредната недела. Тој изјави дека отварањето на првите поглавја ќе го забрза процесот на европската интеграција на Србија. Тој додаде дека е важно земјата да продолжи со нормализација на односите со Приштина. Хан посочи дека очекува поглавјата 23 и 24 за владеењето на законите да бидат отворени во првата половина на идната година. Припадници на неколку афганистански невладини организации одржаа протести во главниот град Кабул, против, како што изјавија, неуспехот на Комисијата за заштита на човековите права. Демонстрантите ја повикаа власта целосно да ги имплементира ветените реформи на комисијата, кои според нив досега се неефективни. Тие побараа и владата да ги изнесе пред лицето на правдата одговорните за убиство на 12 цивили во покраината Вардак. Ерменската полиција се судри со демонстрантите откако не им беше дозволено да постават уште еден шатор на плоштадот Слобода во Ереван. Протестите девети ден по ред на групата Нова Ерменија се противат на резултатите од референдумот за уставни промени. Тие сметаат дека со промените ќе му се овозможи на ерменскиот претседател Серж Саркисјан да остане на власт и по завршувањето на неговиот мандат во 2018 година.